Даровски од Паком. Машината функционира, да кажам, многу едноставно, еден многу едноставен начин за функционирање на машината, се пушта шише и секој си се евидентира со својот мобилен телефон, има апликација и собира зелени поени. Потоа тие зелени поени може да се трошат во маркетите, во Веро, во Рамстор, како дополнителен попуст на сметките кои што ги прават граѓаните. Покрај тоа, во план е да соработуваме со јавните комунални претпријатија, со цел и на граѓаните, ако се рециклатори, ако собираат пластична амбалажа, да им се намалуваат сметките кои што ги плаќаат за отпадот кон јавните комунални претпријатија. Планираме во следните 5 години да инвестираме во најмалку 300 вакви машини за да бидат распространети на територија на целата држава во сите градови. Соработуваме со факултетот за, со електрофакултетот за во изработка на оваа машина, бидејќи е карактеристично што е, бидејќи е македонски производ, наш македонски софтвер. И се надеваме дека тоа ќе биде прифатено од сите, од целото население, од сите граѓани и да придонесеме за почиста животна средина и дополнително да имаат и општините бенефит, бидејќи што повеќе амбалажен отпад се собере во овие машини, тоа помалку општините ќе депонираат на депонија отпад, кој што на депонија знаеме дека согорува, ослободува штетни гасови и ја загадува животната средина, што е генерално проблем на сите нас кои што живееме. Благодариме.